Државата изготвува национална стратегија за третман на пациентите со ретки болести. Досега во Македонија идентификувани се над 1000 лица со ретки болести, објави денес министерот за здравство Азир Алиу, подвлекувајќи дека потребните средства за нивно лекување и набавка на соодветните медикаменти се содржани во предлог буџетот на Министерството за наредната година. Таа стратегија ќе биде од 2026 до 2030 година. Исто така, во подготовка е акцискиот план 2026-2028 година, со цел да може државата да планира и активности, да креира политики за оваа група на пациенти, која што во моментот е над 1000 детектирани и третирани во нашата држава. Исто така, вклучувањето на примарното, секундарното и терцијалното здравство заедно и креирање на новите протоколи кои што за прв пат се креираат во нашата држава, веќе девет од нив ги имаме. Тој здравствен патоказ од препознавање на симптомите за ретки болести до позиционирање на здравствените услуги за тие пациенти со таа ретка болест, веќе се дел од нашите протоколи, веќе девет поминаа, значи веќе се и објавени на службен весник.